Плата земе. Поново. Чекај, ја не ги преброја. Преđе на брзинка. Не е могуће. Вие 500 денара ми скусил, бе. Леле. Па ќе го убијам, бе, 500 денари ми скусил, бе. Абе, остај го човекот, сеа за 500 денари ќе му се јавуваш. Па како, бе, затвори, бе? Бе, ај бе, затвори телефонот, остај го човекот на рад. Прошлиот месец кога ти даде илјадарка поише, шо не му се јави. Ба не сакав да дигам глава за ситница, прв пат згрешил човек, ама две грешки едно по друго. Тоа више неопростиво, не бе, ќе го убијам, бе. Абе, затвори го телефонот и остај го човекот на рад. И ај да си одиме, дур не да го донел келнерот менито, оти преска на вести слушав, кажуваа бензинот пак ќе го поскапат. Ја не знам, што се секира толку сите што поскапуе бензинот. Колку и да го поскапуваат, јас секогаш си ставам за илјадарка. Дечко, донеси ајде две јајца на око, ајде, нек се знае чија куќа јаде мрсно.